Добро вечер во емисијата 360 степени налсат. Во ова издание ќе дебатираме на тема толеранција или нетолеранција кон различните односи. Утре е 3 декември, меѓународниот ден на лицата со попреченост. Се одбележува со цел да се крене јавната свест за потребата од инклузија на овие лица во општествата и придобивките од тоа за сите. Но во нашето општество работите на тој план се движат многу бавно, ако воопшто се движат. Едно неодамнешно истражување покажа дека мнозинството наши граѓани, 52%, не би сакале за сосед да имаат лице со попреченост, физичка или ментална. Само 1/3 се изјасниле позитивно. Овој сооднос е уште полош за други групи или заедници. Например, 71% не сакаат за сосед имигрант или странски работник. 77% не сакаат ХИВ позитивно лице, 52% не сакаат за сосед ром, а 81% припадник на ЛГБТ заедницата. Што друго открива истражувањето, кога малку подлабоко ќе се нурне во податоците и уште повеќе? Што се причините за ваквите ставови на македонските граѓани? Вечерва ќе дебатираме со авторката на истражувањето Наташа Димова од Неладината МЦМС, Виолета Петровска-Бешка, професорка на Институтот по психологија при УКИМ и Славчо Димитров, истражувач во коалицијата Маргини. По дебатата и новото издание на Саботажата. А пред сето ова, кратко реклами. Вие сте со емисијата 360 степени. Во пресред на 3 декември, меѓународниот ден на лицата со попреченост, вечер зборуваме за толеранција, предрасуди, социјална дистанца, инклузија. Зошто ЛГБТ и лицата, ромите и лицата со попреченост стереотипно се перцепираат како помалку способни и помалку пријателски кон другите? И зошто кон едните се гледа со презир и гнев, а кон другите со сожалување? За дебата на овие прашања во нашето студио ги поканивме Наташа Димова, соработник на проекти во Невладината МЦМС. Добро вечер, добре дојдовте. Добро вечер, ви благодарам на поканата. Виолета Петровска-Бешка, професорка на Институтот по психологија на Филозофскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Добро вечер. Добро вечер. Добро што сте со нас. И Славчо Димитров, истражувач, дел од коалицијата Маргини. Добро вечер. Благодарам и за вас што сте дел од емисијата. Пред да ви ги поставам првите прашања, предлагам да видиме како одговориле испитаниците во истражувањето на МЦМС, што веќе го споменавме, на прашање дали сакаат за сосед да имаат припадник на одредена општествена група или заедница. Во истражувањето 91% од испитаниците рекле дека не сакаат соседи зависници од дрога. 88,6% не сакаат за соседи зависници од алкохол. 82,2% луѓе со криминално досие. 81% од прашаните одговориле дека не сакаат ЛГБТИ припадници за соседи. 77,2% лица заболени од ХИВ. 71,2% не сакаат мигранти. Мнозинството од граѓаните не сакаат да живеат покрај лица со хендикеп. Така одговориле 52%. И покрај роми 52,1%. Од друга страна, мнозинство од испитаниците рекле дека сакаат соседи од друга вера 53,2% или од друга етничка припадност 54,5%. Кога податоците се разгледуваат од аспект на етничка припадност на испитаниците, се забележува дека етничките македонци во поголем процент сакаат соседи од наведените групи, за разлика од етничките албанци. Например, 44,9% од етничките македонци немаат проблем да имаат роми за соседи, а кај етничките албанци тој процент е 24,2%. Слично е и кај невенчаните парови. 54,6% од македонците би прифатиле ваква двојка во соседството, наспроти 29,1% кај албанците. Разлика има и кај лицата со хендикеп, 43,5% наспроти 14,8%. Прифатливоста на ЛГБТИ припадник за сосед е многу ниска и кај двете етнички заедници. 12,1% од етничките македонци не би имале проблем да имаат геј или лесбејка за сосед, а кај албанците 5,7%.
Ја имаме Наташа Димова, една од авторките на ова истражување со нас. Дали има разлики во ставовите кога одговорите ќе се вкрстат со тоа дали испитаниците се мажи или жени, по возрастни групи, има забележливи разлики? Кога станува збор за како мажите и жените гледаат на овие групи, интересно е да се напомене дека жените се потолерантни, односно во поголем процент од мажите сакаат да имаат соседи од наведените категории на граѓани. Кога станува збор за возрастните групи, со зголемување на возраста на испитаниците се зголемува толеранцијата спрема овие групи, освен во случајот кога станува збор за зависници од дрога, алкохол и ЛГБТ групата. Гледам потврдно реагирање со главите кај дел од другите гости. Само уште едно прашање преди нив да ги вклучам во дебатата. Вие во официјалните резултати ги немате крос-табулациите по тоа како се изјасниле за која партија би гласале. Интересно е да слушнеме дали има разлики таму и какви се бројките, бидејќи ги имате и тие податоци. Да, во однос на симпатизери на политички партии, јас сега ги извадив само највисоките, значи симпатизерите на ВМРО, СДСМ и ДУИ. Од тука може да се види дека симпатизерите на партиите кои што се можеби десно на оската се по-нетолерантни спрема сите овие наведени групи, да, што значи добро. Припадниците на ВМРО, оние што ги симпатизираат ВМРО и ДУИ, во поголем процент не ги прифаќаат овие групи да бидат нивен сосед. Може ли сосед. еве да ве прашам да речеме за ЛГБТИ припадниците какви се одговорите? Да, во однос на ЛГБТ групите најголемо неприфаќање има од страна на симпатизерите на ВМРО, високи 92,5%. Значи, од оние што рекле дека ќе гласаат за ВМРО ДПМН, 92% рекле дека не сакаат за сосед припадник на ЛГБТ заедницата. Добро? Од процентот кај испитаниците кои ги симпатизираат ДУИ се 88,3 и СДСМ е најнисок, но и тој е прилично висок е 76,2%. Да, исклучително високи таму. Професорке, изненадена сте од ова? Вие долго гледате различни истражувања, учествувате во дел од нив, реагиравте на дел од овие бројки, што би рекли? Воопшто не ме изненадува, би ме изненадило да добиено поинаку. Мислам, за политичките партии не бев сигурна во врска со симпатизерите како би гласале, ама општо земено популацијата како кај нас чувствува и како мисли дека треба да каже е тоа што го гледаме тука како резултат. И мене тоа воопшто не ме чуди, затоа што би рекле дека, бидејќи јас главната сфера на интерес во моментов ми е образованието и можеме да практично да го припишеме тоа на последиците од образованието. Ме интересира малку покасно како поконкретно тоа го припишувате, меѓу другото и на образовниот систем, да ги слушаме првите коментари од Славчо Димитров. Изненаден не знам ако тоа е прашањето колку сум, бидејќи кога ќе испоредите овие резултати со тие пред 10 години, вие забележувате дека речиси да нема никакви поместувања во однос на прашањата, може би некои се станати полоши. Меѓутоа, оно што мислам дека е исклучиво важно со овие резултати сега што ги имаме, е дека мораме работите да ги идентификуваме, да ги нарекуваме, да ги класифицираме со вистинските зборови, а тие подразбираат дека македонското општество мора да се погледне во огледало и да го признае фактот дека ова општество е едно исклучително паланечко, насилно општество кое што е полно со омраза, предрасуди, и кое што, покрај тоа што е полно, туку ја има другата димензија во кое што има себе величење како некакви борци и почитувачи на правдата и еднаквоста, што од овие истражувања исто го гледате. Ако 88% не сакаат да имаат лице кое што е ЛГБТ во нивното соседство, истиот број на луѓе сметаат дека нивните клучни вредности се заснувуваат за еднаквост и правда за сите граѓани во општеството. Па дали некој овде е во делузија или имаме некоја друга збунувачка ситуација? Јас мислам дека првото прашање е во игра. И таквата слика јасно ни кажува дека не само граѓаните
кои што ги кажуваат овие ставови, туку, еве ги гледате сега и со политичките партии, мора они да преземат сериозна веќе одговорност. Ние повеќе од 2 декади, барем онолку колку што јас ја следам сферава и се бавам со проблемиве, повеќе од 2 декади се соочуваме во ситуација во која што сите политички партии калкулираат и играат со овие прашања за стекнување на известен политички капитал. Они се однесуваат дека нивната улога како политички партии поларизираат граѓаните на голем дел од овие теми. И добиваат политички поени или се обидуваат да ги зачуваат и оние кои што ги имаат токму преку овие прашања. Не може политичките партии во Македонија да се однесуваат како некакви репрезенти на готови ставови и позиции кај нивното гласачко тело. Улогата на политиката и на политичките актери е дека они ги конструираат и ги трансформираат во исто време собствените гласачи или она што го представуваат како некаков политички субјект. И тоа е нивна клучна улога. Тие ставови на оваа популација не се паднати од небо, не им доаѓаат во гените. Ова се ставови кои што се изградени на резултат на политички истории. И како такви се конструирани. Улогата на политичките актери е да преземат нешто. Еве ги ДУИ. Што прават ДУИ, освен што знаеме дека они застапуваат некаков етнички монолит, кои што очигледно немаат никакви други идентитетски позиции нивното гласачко тело. Нити се жени, нити се лица со хендикеп, нити се зависници на други, нити се приладници на ЛГБТ заедницата. Зелена агенда, нели промовира? Ма каква зелена агенда ќе ве молам да не се засмејуваме. Добро, ги споменавте бројките од пред 10 години. Сакам сега, еве Димова, на малку поконкретно да ни ги каже кога се споредуваат со ова последно истражување, се однесуваат на оправданоста на прашања како развод, абортус, евтаназија, хомосексуалност, сексуална работа. Да, значи, можеме и да ги видиме, ги имаат во режијата, еве ги овие податоци. За потребите на ова истражување сметавме дека ќе биде добро и да видиме како се разликуваат или не се разликуваат ставовите на граѓаните, ако споредиме со истражувањето кое сме го направиле во 2010-та. За жал, нема некои значителни поместувања, односно дури во некои случаи има влошувања. Например, кај луѓето во поголем процент денеска не го оправдуваат абортусот и еутаназијата во споредба со пред 10 години. Иако има некакво поголемо оправдување на хомосексуалноста и на сексуалната работа, сепак овие проценти остануваат се уште многу високи и нели знак прашање е колку работите на вистина се смениле. Славчо, знам дека вас ве фрапира високата бројка на неоправданост на абортусот особено. Да, мене првен морам да забележам од истражувачки аспект, мене ме фрапира постојаното ставање на хомосексуалноста во истражувачкиот процес во склоп со други појави. Тоа е едно застарано движење по линијата на социологија на аномалии, на социјални патологии. Не знам како хомосексуалноста е еднаква на еутаназијата или на абортусот, по која логика е тоа, но добро, кога ги имаме веќе резултатите, да, фрапантно е абортусот. Да се подсетиме. И овде ќе ве вратам на податоците кои што кажуваат дека кај старите лица имаме поголема толеранција кон другите групи, освен овие. Нели, ние сме црното петно, значи тоа е травматичката точка на општеството е хомосексуалноста. Меѓутоа, ние од кога имаме легализиран абортус во оваа држава? Од 48-ма, 47-ма, нека ми простат ако грешам со година 2. Меѓутоа, имаме поствоена еден од најпрогресивните држави воопшто на европско тло, беше Југославија во однос на прашањата за репродуктивните права на жените. И сега, ние сме 2022, значи речи си еден век после прогресивните ставови и позиции околу овие прашања. Не зборам дека Југославија беше романтично тло за родовата емансипација. Меѓутоа, по однос на многу прашања и како беше споредбено со сега. И ние имаме денес 76%. Јас единствениот разлог за ова можам да го видам во интензивните, повеќе од декада, мизогини политики на претходната влада, кои што се сеќавате, уште во 2010-та која беше, Владко Ѓорчев ги почнуваше кампањите против абортус. Ние тогаш бевме во шок дека во Македонија ние ќе зборуваме за абортус.
Ние го сметавме дека е тоа целосно абсолвирано прашање со оглед на тоа дека имавме 7 декади пред тоа од социјалистичкиот систем кој што ова прашање го има абсолвирано. И ако ги видите исто генерацијските разлики, ние овие разлики ги видовме во едно истражување кое што го правеше Агенцијата за аудиовизуелни медиуми. Они покажаа дека понегативни ставови кон репрезентација и представување на содржини на телевизија во медиумите кои што ги адресираат правата на ЛГБТ или има хомосексуални двојки, понегативни ставови имаат по младите популации. И сега, единствената логичка... А очекувањата би биле да биде обратно. Би било секогаш обратно. Младите се прогресивни, имаат пристап до интернет, имаат информации по цел ден, седат и тупавеат на Инстаграм, на ТикТок и така натаму. Меѓутоа, ви имате една постара генерација која што сепак израсна во систем кој што прашањето на емансипација, на еднаквост, беше длабоко вградено во тој систем. Без разлика колку и да имаше недостатоци и проблеми на еден куп нивоа. А оваа млада генерација, тоа се видите, тоа се едно 4 генерации минимум кои што израсна со пропагандните материјали на МТВ и на другите медиуми, со националистичкото труење, со кревање на меѓуетнички тензии, со експлицитно хомофобична и мизогина владина политика од кампањи во јавен простор, во медиуми, окупацијата на медиумскиот простор, и таа генерација, без разлика што имаат пристап до интернет, меѓутоа клучните, значенските позиции во општеството, тоа се големи актери во медиумите, во јавната сфера, политичарите, им кажуваат цело време, и вие видите, ако ги видите сега овие интервјуи што ги прават на ентертејмент емисии во Македонија, кои што проаѓаат по сите медиуми веќе, ви ќе слушнете јавните звезди. И кога ги прашаат за абортус, они секогаш некако се колебаат, па наоѓаат некои оправдувања, меѓутоа никогаш не можат да кажат јасен став. И сега нив ги гледаат млади деца. Професорке Бешка Димитров, прстот го вперува главно кон политичките партии. Вие делно го начнавте влијанието и значењето на образовниот систем во сето ова. Во која мера сметате дека образованието навистина придонесува за ваквите ставови на граѓаните? Образованието придонесува за ставовите секако, ама придонесува и за им дава можност на политичките партии да пласираат или на одредени личности да го пласираат ова за кое Славчо зборува. Значи, како образовниот систем е проблем? Значи, ние сме имале со години, со децении наназад, отсуство на некаква воспитна компонента во нашиот образовен систем. Имавме некаков фокус на учење на нешто што ќе го наречеме академско знаење, што е проблематично, а немаме никакво учење, не сме имале никакво учење на вештини од социоемоционалната сфера. Значи, не се поучуваат ставови и вредности, туку се бара само стекнување на некакви знаења, и тоа при стекнување знаење акцентот е на пренесување на знаење, значи прост трансфер на знаење во вид на информации кои и немаат јасна врска со реалноста, многу често за учениците. Сакате да кажете без критички однос сакам да кажем дека кон информациите. Се бара од учениците и се барало само да запомнат нешто што ќе им биде кажано и тоа што ќе им биде кажано да го репродуцираат. И научени ќе прочитаат лекција од книга и добиваат петка, нели, ако знаат да раскажат лекцијата од книга. Тоа било врвот. Па дури ако е очигледно дека има грешка во таа некоја дефиниција или така натаму. Значи, образованието никогаш не ги оспособувало учениците да ги поврзуваат информациите, да ги интерпретираат, толкуваат информациите, што ги добиваат, да ги користат за решавање проблеми од секојдневниот живот, едноставно да го поврзат тоа што го учат во школа со секојдневиот. И сега како последица на тоа е главното, имаме формирани генерации на граѓани на нашата држава кои се главно следбеници. Значи, следбеници, конформистички настроени, кои чекаат некој да им каже што треба да мислат, да им каже што треба да прават, наместо самите да превземаат иницијативи и да мислат, едноставно што би се рекло народски, со своја глава. Нема потреба кај нас да се мисли и глупаво е да мислиш со своја глава. Така е оценето во општеството. Тие
главно не можат да ги предвидат последиците од своите постапки, не се чувствуваат одговорни, затоа што трансмитираат само ставови на некои други, вредности на некои други и во врска со тоа што го донесуваат како одлука, никаква одговорност немаат. А современото живење бара сосема друг начин, за да можеме да го надминеме ова за што зборуваме. Ја наметнува потребата учениците во училиште да се оспособат критички да размислуваат, односно да не ги примаат информациите здраво за готово, туку да знаат како да ги обработуваат информациите. Да не се плашат од предизвиците и проблемите на кои се и да ги доведуваат во прашање, да речеме, ваквите ставови, вредности, да се соочуваат со проблемите, да се обидуваат да наоѓаат креативни решенија. Тука и креативното мислење е многу битно, што треба да се охрабрува, потикнува во училиште. И да развијат многу, клучно е сега што се бара, да развијат соодветни социоемоционални вештини, што се карактеристични, би рекле, за зрели, активни и одговорни личности, кои стојат зад собствените постапки. Имаше обид со новата концепција за основно образование на дел од овие работи да им се пристапи на соодветен начин. Немаме многу информации, особено кога дојде до смена на ресорниот министер во тоа министерство, за тоа дали со каква динамика оди спроведувањето и реализацијата на концепцијата, но таму токму на овие теми им се обрнуваше внимание. Главната практично реформа во образованието е во ова за што јас зборував, значи да се осовремени образованието според потребите на современото живење. Например, ние сме етнички комплицирано општество, така? Да речеме, како образовниот систем одговара на таа етничка комплексност на нашето општество. До сега во нашиот образовен систем малку се водеше сметка за тоа. Ама ќе одговорам и на тоа прашање, ама би сакала малце повеќе бекграунд, нели? Значи, новата концепција се базира од една страна на принципи, во кои спаѓа и одговорот на прашањето, ова што е сега поставено, и адресира дел од ова за што зборуваме врска со толеранција, но би сакала тука посебно да напоменам дека во фундусот на концепцијата се така наречени национални стандарди. Тоа се знаења, дефинирани знаења, вештини и ставови, односно вредности, со кои ученикот треба да го заврши основното образование. Значи, кој ќе излезе од основно образование, кои знаења, вештини и ставови треба да ги поседува. И сега има, да речеме, корпус од 8 такви подрачја. Јас би сакала да прочитам неколку од тие што се во корпусот на општество и демократска култура. Добро. Значи, знаење. И да речеме, во доменот на знаења, концепцијата вели што? Ученикот да знае и умее да препознава присуство на стереотипи и предрасуди кај себе и кај другите и да се спротивставува на дискриминација. Значи, сите предмети треба да се трудат да придонесат кон ова. Или да препознава. Да ги препознава и кај себе и кај другите. Значи, и да се спротивставува на дискриминација. Да ги разбира разликите меѓу луѓето по било која основа, родова, етничка припадност, возраст и така натака, во тоа така натака, сепак да кажем, и способности, социјален статус и сексуална ориентација, и да прави критичка рефлексија на различни лични и општествени вредности и однесувања во различни контексти, особено кога се работи за етички сензитивни ситуации. И да прочитам неколку од она што значат ставови и вредности. Значи, ученикот разбира и прифаќа дека не сме да прави дискриминација врз основа на разликите меѓу луѓето, по родова, етничка припадност, возраст, способности, социјален статус, сексуална ориентација. И секој граѓанин прифаќа дека секој граѓанин е должен одговорно да се однесува кон сограѓаните, заедницата и општеството во целина, постојано имајќи ги предвид последиците од своите постапки по другите во околината. Значи, тоа е
пак ве потенцирам. Ова се национални стандарди кои треба да се рефлектираат во сите предмети, најмногу во предметот историја и општество, но и во учење на мајчините јазици, во учење на странските јазици, во учење на природа, можеме да го речеме, во учење природни науки, во учење на математика дури. За да не им дојде чудно на гледачите, вие учествувавте во креирањето на концепцијата, па затоа... Да, и во креирањето на националните стандарди, затоа... затоа и беше прашањето до вас, затоа и овој одговор од оваа позиција. Димова, во едно комплементарно истражување, МЦМС го поставува прашањето колку удобно или непријатно можеме и да ги видиме одговорите би се чувствувале ако жена, геј, лесбејка или лице со попреченост е назначено за ваш шеф и еве ги одговорите. Што велат тие? Да, и ова прашање на некој начин валјда не ги дава истите одговори како и претходно. Луѓето генерално кај нас се по-благонаклонети спрема не знам, еднаквите, сличните на нив, па така се чувствуваат многу поудобно ако имаат жена за шеф наместо лесбејка, геј или лице со попреченост. Всушност и многу е поразителен фактот дека над 40% од луѓето не се сметаат удобно ако имаат лесбејка или геј за свој шеф, или па 28% ниту удобно, ниту непријатно, ако лице со попреченост има. Да, и во насока на тоа што го зборуваше и професорката, како и претходните ставови и овие, понекогаш мислам дека оние испитаници сакаат да одговорат онака како што мислат дека се очекува од нив. На некој начин сакаат да бидат дел од општеството како гледа на одредени појави и своето од мнозинското мислење во општеството. Да, своето мислење, искуство и пренесување на ставот на некој начин го градат баш врз основа на тоа. Не секој од нив, ако ги прашате дали се соочиле, дали имале искуство да бидат, да им биде во ваква ситуација. Да, да им биде или сосед геј, ниту се соочиле, туку слушнале од некој дека не е добро, не знам, да имаш сосед кој што е заразен од ХИВ или дека нема да ти биде удобно ако си имаш лесбика или геј како шеф. Така да на некој начин многу е битно да се работи на некој начин од сите страни на намалување на тие стереотипи и предрасуди кои што се градат во нашето општество. Да, образованието сигурно е една од тие причини и мора да се почне таму. За среќа еве со концепцијата и со воведување на недискриминаторни одредби во другите закони од основно образование, средно и стратегиите, може би се почнува да се прави нешто, но сепак на крајот пак ќе остане и на наставниците, професорите доследно да го спроведуваат тоа и да им ги пренесат на некој начин вистинските вредности на учениците. Секако и семејството е битен фактор кој што треба да работи на овие прашања. Ако имаме многу затворени семејни односи, семејства каде што не се разговара за вакви појави, нормално е да очекуваме дека лицата ќе бидат позатворени и со поголеми предрасуди и стереотипи спрема различните од нив. Димитров, може ли да ве прашам што мислите за улогата на верата, на црквите и на верските заедници во креирањето на вакви ставови? Исклучително висока. Видете, ние сме општество кое што уставотворно и декларативно се нарекува секуларно општество. Меѓутоа, ако сме ние секуларно општество, кој е бројот на луѓе што на последниот попис се идентификуваа првен како атеисти? Тоа беа смешни бројки. Серија истражувања кои што исто ги спроведува Фридрих Еберт претходно и други релевантни фондации покажаа дека кај младиве, посебно кај средношколците, само 1 до 2% се идентификува исто како атеисти. Вие можете да замислите кој тој 98%. Ова истражување
ако ги видите, мене ми беше посебно досетливо и смешно, дека низок е процентот во кој што ќе прифатат нивниот син, керка да се омажи со лице од друга вера или етничка припадност, особено друга вера, меѓутоа само 1% одобруваат да се омажи со некој кој што не верува. Ке ве молам да повторам. 2022 година. И сега, не имаме историја во Македонија во која што верските лидери се обединуваат исклучително ретко. Меѓутоа, едно од клучните прашања во кои што они настапувале заедно и се обединуваат е прашањето на хомофобијата. Да излегнат јавно, да камшикуваат и да жигосуваат. Добро, или пак и за пари. Не, добро, тоа тие се зад кулисните обединувања во кои што спијат во кревет заедно. Или евентуално они излегуваат политички сезнат кога треба националното прашање да се доведе до статус на тотална колективна хистерија. Иако може би во друг форум и состав треба да се дебатира колку тие се вистински верници, а колку само традиционално и декларативно и конформистички велат дека се верници. Го разбирам тој аргумент и таа разлика, меѓутоа декларативниот аргумент на крај, декларативното изјаснување го крира тој процент кој што утре снисходливите политичари ќе го искористат за да секогаш не го дадат контраргументот ова е религиозна популација, погледнете ги бројките, не можеме ние да одиме против ставовите на нашето население или против тие 98% кои што веруваат во Бога. Професор Бешка многу силно изразена нетолеранцијата и предрасудите кон ромите. Првите истражувања правени за етничките стереотипи меѓусебни и за себе на сите етнички заедници во Македонија, што сме ги почнале в 90-ти, касните 90-ти, па потоа во 2000-та и навака, неколку пати повторувани, покажуваат дека секогаш и македонците и албанците имаат многу негативни стереотипи кон ромите, но има голема разлика, значајна помеѓу македонците и албанците, значи албанците се понегативни во својот став. Имате некакво објаснување зошто албанците се понегативни кон ромите? Па не знам, тоа е веројатно тоа многу ќе потрае, тоа се теории на малцинско-мнозински односи, ривалитети во тие односи. Значи многу треба да вклучиме многу теориски. Има обиди за асимилирање на ромите, но има обиди и од страна на ромите да се представат себе си, да се декларираат за друго. Тоа е интересно кога ќе ги споредиме само стереотипите на различните етнички заедници. Најпозитивни само стереотипи имаат албанците. Македонците имаат, да речеме, помалку позитивни, ама се уште позитивни стереотипи за себе. А ромите се единствените кои имаат помалку позитивни за себе, отколку што имаат, например, за македонците. И тие се најсамокритични кон собствената. Покажува. Поразителни се резултатите. Само довербата е во прашање. Ние минатата година спроведувавме заедно со Ана Блажева едно истражување во кое што квалитативно, во кое што опфативме роми од Прилеп. Конкретно сагавме да излегнеме малку од кругот на Шутки, на Скопје, на стандардниот фокус таму. Меѓутоа сликата не е сигурно поразлична кај останатите роми. Ова што го кажа професорката, исклучително висок процент, речи си без исклучок, на двојна свест, на инфериорност, на интериоризирање на најнегативните стереотипи општеството кои што ги има кон ромите и обид постојано да се оправдаат, да се докаже дека се подеднакво вредни суштества, човечки суштества во општеството. Можете да замислите. Резултатите кои што ние ги добиваме подсетуваа како истражувањата на Фанон во Алгерија или истражувањата кои што беа во Јужноафричката република за време на апартхајдот. Тоа ниво на расизам во кое што се повнатрешнува се епидермализација, вели Фанон, на омразата и на гневот на другиот врз сопственото тело, ви говори само кој е ова општество во кое што ние живееме. Ние немавме нити еден испитаник помеѓу ромите кој што не му е дозволен, на кој што не му бил забранет да влезе во базен, кој што не бил истеран од кафичи,
од клубови, кои што движењето во јавниот простор е на исклучително мал број на локации, кои што не ги качуваат таксисти или не им доаѓаат во населбата во која што живеат и кои што во училиштето не се сретнале со навреди, исмевање, игнорирање и тоа она најстандардни процедури на микроагресија и на микронасилство, кои што и не мора ни експлицитно да му кажат, меѓутоа фактот дека ги игнорираат кога ќе отворат уста или дека им се смеат, кажува дека имаме сериозен проблем. Класична, by the book, расистичка матрица која што не само што е институционална, туку системска во смисла на тоа дека станува дел од секојдневието. Значи, тоа се најминорни, најбанални гестови и однесувања во кои што вие го гледате тој расизам во македонското општество во кој што ромската популација е жртва. Имавме ние изјави во кои што луѓе одат на лекар, во кои што лекарите одбиваат да им дадат опојка, во кои што им спроведуваат такви зафати кои што се исклучително болни. И сега тоа што ви кажува? Дека единствено мене што тоа ми го кажува е дека нивниот живот во очите на тој лекар е перцепиран како помалку од живот, како помалку од човечки живот, кој што не чувствува болка, нивното страдање е тотално инвалидирано, непрепознаено, неуважено и они сметаат дека тоа е нешто речиси па помалку и од животно, бидејќи и животното можеби ќе го анестезираат за да спроведат такви тешки операции. Знаеме што се случуваше со обидите да се најде гинеколог за во Тоа е приказна која што ние само ја повторуваме веќе колку декади. Сакавте нешто да јас на некој начин останав должна да кажам и за оно што го навестив претходно за принципите на концепцијата, што исто така може да биде во контекст на ова што сега последно го зборуваме. Значи, концепцијата почива на 3 носечки принципи: принципот на инклузивност, на родова сензитивност, односно родова рамноправност и на принципот на интеркултурност. Че кога зборуваме за ром и сите тие принципи, значи не сам мора да бидат практикувани во училиште и се разбира преку пракса најдобро да се научат за потоа да се практикуваат во животот, но исто така и за нив да се учи и да се работи. Например, кога зборуваме за ромите во училиште, значи тука имаме од една страна принцип на инклузивност кој бара сите ученици, независно од нивните разлики, да мора да бидат вклучени еднакво, со еднакви можности во образовниот процес, во сите наставни и во наставни активности. Тука, освен на учениците роми, се мисли и на ученици кои се со попреченост и на било кои други. Значи, вклучување на сите. Кога зборуваме за принципот на интеркултурност, исто така, тука мора да се учи и за културата на ромите, на тој начин ќе се оснажнат тие, на тој начин и другите ќе се атакуваат стереотипите и предрасудите што другите ги имаат кон ромите. Значи, тоа е исто така многу важно. Значи, тука зборуваме за начин на постапување, но зборуваме и од содржинска гледна точка на наставните програми и на учебниците, ако земете. Значи, кога се погледнат новите учебници правени по новата концепција, вие се разбира, не можете да препознаете на сликите роми, албанци, македонци, тие не можат да бидат представени на сликите, но можете да препознаете лица со попреченост, зашто веќе има присутност на деца во колички, присутност на деца со очила, има присутност на деца со повредени, да речеме, раце, нозе, или има присутност на деца со оштетен слух и вид, и например. Но, значи, веќе има нешто што ги експонира, треба да ги експонираме децата на прифаќање на различните од нив, и се разбира, различните по секоја основа, тука спаѓа и по основа на сексуална ориентација и, да речеме, некаква работа и за прифаќање на третирање на рамноправни граѓани, на ЛГБТ популацијата, наместо да бидат константен предмет на дискриминација. Успеваат во новите учебници сето ова да го инкорпорираат авторите? Па, они што до сега имаше, што јас ги знам, што беа под контрола на Бирото за развој на образование до минатата година учебниците, тие сите, да речеме,
има тоа внесено. Мислам, можете да ги видите преку типични имиња на деца внесени, преку, да речеме, и во наставните програми, дури по математика кога се работи. Значи и тука може да биде таа интеркултурност да се види, може да се види во сите слики, илустрации, што значат присуство на деца со попреченост. Да. Так, мислам... Славчо, ви влева Налешово? Многу галама се крена околу концепцијата. Да, тоа го потврди. На ниво на јавна дебата дури неславно тоа заврши, мислам дека. Па неславно, видете како. Имате една група на академски кадар кои што историјата ја замислува како борба во ровови помеѓу етникуми кои што смета дека народите и нациите постојат уште од пред 15 века. Затоа имаат толку видни успеси под наводници во интернационалната сцена, но на страна тоа. Ова што го зборува професорката и мене во самиот старт како што беше поставена оваа концепција ми влеваше надеж и јас строго бев уште тогаш во одбрана на оваа концепција. Иако беше поразително дека што ги покажуваат резултатите не само ВМРО ДПМН, туку и членството на социјалдемократите имаа голем отпор кон една ваква концепција која што се заснова на современи методологии и пристапи во образовниот процес. И тие слики ги гледаме сега што се случува. Меѓутоа, ова е почетен процес, земете предвид. Ние до сега имаме еден голем број на ученици кои што ги идентификувавме, ги дававме, поднесувавме тужби, интервениравме во министерство, баравме ревизија на ученици кои што не се допрени се уште. Тоа се веќе по високите степени на образование. Не имаме цело основно образование, па средно образование имавме најмногу проблематични содржини, да не зборувам за во високото образование. Што све имаме таму најдено? Какви содржини? Каде што се соочувате со зидот на ароганцијата, на академската титула, кои што сметаат дека се недопирливи за она што го продуцираат како учебник. Критериумите какви си, што влага е веќе друго прашање, меѓутоа многу тешко се прават таму промените. Димова, истражувањата ги правите редовно на годишно ниво, за да бидат споредливи? Па да, имаме правено и во изминатите години истражувања баш на овие теми со овие прашања, но за жал не сите се достапни, мислам, не сме ги објавиле, но како и да е трендот низ годините, скоро и нема некои ги видовме големи, 10-22 нема. Не, повеќе ве прашувам во смисла на тоа дали ќе можеме да следиме евентуални промени од промените кои што ги носи концепцијата и последиците од неа. Се разбира, професорке, не може да зборуваме за промени преку ноќ, тоа е еден процес во кој што можеби првите резултати треба да се видат од сега за 10, за 15, па дури за 20 години можеби. Да, прв предуслов е доследно да се применува концепцијата. Едно е вие да направите перфектни наставни програми, наставни планови, перфектни наставни нели? Друго е како наставниците тоа ќе го имплементираат во училница. А се разбира, трето е дека ние мораме да чекаме да се оформи генерација на граѓани и да биде во доволно голема бројка да може да ја поклопи бројката на оние кои сега се доминантни во општеството по своите стави. Димитров, нешто како завршно согледување на ова што го зборувавме? Да, јас се извинувам, јас се нарекувам себе си како песимист активист, зошто песимист активист? Јас мислам дека ситуацијата ќе станува доправа многу полоша, од неколку фактори, а тоа е генерално кризата која што пројдовме за време на ковид пандемијата и актуелнава енергетска криза која што воопшто е социјална криза, глобалната слика со војната кој што се случува, и појавата на силни интернационални, но и локално застапени конзервативни групи, особено оние кои што се водат под капата на антиродовите движења или кои се борат против родовата идеологија. Во еден таков контекст ја губат таа битка? Затоа што либералите сметаат цело време дека битката ќе водат со формално процедуралниот легалистички јазик, без суштински да влезат во политичкото поле и да постават линии на антагонизам и да градат нови, јасно поставени идеолошки позиции. Ние ги пројдовме протестите после шарената револуција, меѓутоа, од тој хегемониски блок кој се креираше, ние ништо речиси не видовме до сега, односно спроведување на една сериозна, јасна политичка позиција. А во овој момент, во кој што луѓето се сложени на постојана несигурност, на анксиозност, страв и ранливост,
И држењето за ваквите фантазматски и навидум цврсти позиции, вкоренување во јас сум маш, јас сум македонец, во кое што вие постојано ќе браните една позиција која што е измислена и која што е конструирана, ќе води само кон многу полоши ситуации. И мислам дека сега е моментот во кој што улогата на оние кои што имаат минимум прогресивна емансипаторска политичка свест да застанат јасно на своите позиции, да застанат медиумите и да застанат нормално сите мои коактивисти кои што ќе треба да се соочуваат со овие прашања. А во овие прашања најафектирани ќе бидат жените, мигрантите и ЛГБТИ лицата. И нормално помалите етнички заедници. Меѓутоа, ова ќе бидат клучните позиции околу кои што ќе се водат најтешките битки и нив ги гледаме. Погледнете во Италија кој беше слоганот во кој што новата сега десница мусулинистичка дојде на власт. Јас сум жена, јас сум мајка, јас раѓам. Тоа беше главното мото на оваа мусулинистичка опција која што дојде. Ви имате во Шведска враќање, тешко враќање на десница. Не зборам за овие кои што веќе ги имаме примери Унгарија, Полска и така натаму што имаме и каква имаме ситуација. А во Македонија ви имате веќе коалиција од над 30 организации индивидуалци и академски кадри кои што формира коалиција за заштита на децата. Сега, од што ги штитат децата останува клучно прашање. Меѓутоа сигурно не ги штитат од децата од загрозувањето на нивните суштински права кои што ги сведочиме секојдневно. Добро, ви благодарам што сакате уште нешто? Да, сакав малку попозитивно и пооптимистички. Мислам, да, јасно е каква ситуацијата, но она што барем се надевам е дека, да, иако треба време, се надевам дека идните генерации, моето дете и слично, сепак ќе растат во едно посекуларно општество и ќе ги негуваат овие по-секуларни вредности. Барем тоа што јас ќе го направам за моето дете, знам дека ќе биде во таа насока. Се надевам, како што кажа и он, дека ќе имаме и поголема поддршка од сите активисти и граѓани и ќе се избориме на некој начин да стигнеме до едно по-добро општество за сите, особено ете за децата. Да, сите на едно микрониво можеме да го правиме тоа, но сепак системскиот пристап е најважен и тоа што ќе го прави прво образованието, потоа политичките партии и сите други чинители во општеството. Благодарам што бевте дел од 360 степени. Благодараме на поканата. Останете на Алсат, по паузата е саботажата. Носталгичарите подготвија специјална празнична програма. Во своите настапи исполнети со тага и сеќавање на маршалот и неговите дела. Со огромна доза на емоција се користат соцреалистички елементи кои ги откриваат длабоките импресии за системот и влијанието кое тој го имало врз генерациите. Стиховите сами доаѓаат и наизуст се редат. Републико мила, топло гнездо моје, го славиме денес раѓањето твое. Вечно да си млада, најсрекна во свет, Републико мила, мајски китен цвет. Со марами, со титовки. И дававме заклетва денес кога станувам пионер, ветувам и така натаму. Придонесот за развојот на поетскиот дух е само едната страна од медалот. Конзервативците и ултрадесничарите пак се порационални иако се обидуваат да градат идеолошка подлога на сосема друга основа. Со подголтнување и огромно задоволство се сеќаваат на тогашните сериозни системски придобивки од комунизмот, чии долгови ги плаќа денешната демократија. А работеа кантите сирени, да ве подсетам, полутки. Знаете ли вие што е полутка? Не знам. Свинска полутка. А сега чим ќе кажам свинска, знае. Синдикатот даваше половина свинче, па даваше пилиња, кути и така натаму. Значи, тоа беше систем. Традицијата на сеќавање, но и подсетување на слабостите и маните на актуелниот во споредба со претходниот систем се огледа и во уште една рецитација. Тие прводененски стихови сликовито го пишуваат тоа што сега не постои, ама не затоа што нема кој да пишува. И да врне, и да вее, и бура да коси, за мене тоа ништо не е, поштар пошта носи. Во модерна верзија се огледа дека поштата изгоре во нивно време, а архивите исчезнуваат кога тие управуваат. Би било рационално да биде измислен нов стих, поред кој се може да коси, ама ништо не може да се промени за некој од дуи конечна одговорност да сноси. Оттаму и предлогот
какви символи треба да имаат сите судници во земјава. Две работи ви фалат во објектот, знакче на влезот дека е забрането влез за функционери на ДУИ, барокна фасада, за да биде комплетна сликата за нашиот правосуден систем. Таквата слика никако не може да биде потполна, бидејќи токму тие за кои станува збор се однапред предодредени да решаваат кој ќе влезе во таа просторија. И токму тие во име на народот и на државата одлучуваат и за корупцијата и за криминалот. Џабе чекање, кога списокот е веќе направен. Знаете, за жал се работи веројатно за тип на луѓе кои што судското или обвинителското место им се загарантирани уште пред да се родат. И на крајот, за дилемата околу тоа, кој за кого може би подработува. Имам информација дека неколку милиарди долари Путин има дадено на Балканот за пропаганда. Зашто него му се тие неколку милиарди една доручек за нас. Значи, нормално дека тој по секој начин сака да спречи Западниот Балкан да влезе во Европска унија. Изгледа дека не е само тој што го попречува патот. Се појасно станува и се погласно се зборува дека на блокадата, иако веројатно не во негова чест, стојат и оние на кои интеграцијата им е само во името. Толку за вечерва, со ова се одјавуваме. На Алсат следуваат вести, останете, погледнете ги. Јас ви закажувам нова средба в понеделник од 22 часот. Пријатно!